Ти одлучуваш. Еднакво учество на лицата со попреченост во изборниот и политичкиот процес во Македонија. Според Светската здравствена организација, 15% од населението во Македонија е со попреченост. 63% од гласачките места во североисточниот регион не се пристапни за лица со попреченост. Мал дел од лицата со попреченост знаат како да го остварат своето право на глас. На лицата со попреченост со одземена деловна способност им е одземено правото на глас. Тоа е дискриминација по основ на попреченост. На лицата со попреченост кои гласаат со придружник им е нарушена тајноста при гласањето. Избори 2016. Што е направено за подобрување на состојбата? Видеата на ДИК се со толкувач на знаковен јазик. Само една приватна национална телевизија и јавниот сервис во политичките емисии имаа толкувач на знаковен јазик. Посебна гласачка кабина на секое гласачко место, наменета за лица со попреченост во висина на лице во количка. Дали е ова доволно? Лицата со попреченост ги бараат овие промени. Програмите на политичките партии да се достапни во аудиоверзија за лица со оштетен вид и адаптирани на разбирлив начин за лица со интелектуална попреченост. Медиумите во своите дебатни емисии да вклучуваат толкувач на знаковен јазик. Обезбедување на пристапно избирачко место со рампа или лифт и отстранување на сите архитектонски бариери. Означено паркинг место за лицата со попреченост најблиску до гласачкото место. Посебно гласачко место за лицата со попреченост. Во гласачката кабина да има истакнато упатство за гласање со сликовит приказ. Гласачка кутија во висина на лице во количка. Патека за слепите лица до гласачкото место, гласачката кабина и гласачката кутија. Гласачко ливче на Браево писмо за лица со оштетен вид. Можност за потпишување со личен печат, факсимил. Лицата со попреченост имаат право да гласаат самостојно, независно и под еднакво пристапни услови како и сите граѓани.